Здраво, јас сум Елена, алумни на Фулстак Академија. Моментално работам во DeepSeek како PHP девелопер. Јуниор девелопер на работен ден изгледа прашување многу колеги за сѐ што не ти е јасно, гледање, читање туп код, пишување, бришење, пишување, пребришување, значи многу грешење и многу преправање, ама во секој случај интересно. Самодисциплината. Значи, самодисциплината и она, нели, откажување од секојдневни излегувања, гледање филмови, гледање серии и секакви било какви дружби. Значи, само посветеност. Ја, како лекција од часовите, нешто што најмногу ми користи е тоа што го научив и го сфатив концептот на објектно ориентирано програмирање, што не се сфаќа толку сериозно, нели, мисла дека е еден дел од лекција, меѓутоа сега работејќи на проекти, тоа е еден многу битен дел од програмирањето, без разлика во кој јазик програмираш. Така да мислам дека тоа што го совладав за време на академијата многу ми помага сега во работата. Еден мој ден, со оглед на тоа што кога започнав академија, бев вработена со полно работно време, значи одев од 9 до 5 на работа. Дома имав две деца, од кои едното 9-месечно бебе, така да мојот ден беше хаос. Дека е тоа што активно учествував во сѐ. Значи, не само активно да слушам на часови и да куцам паралелно со инструкторите, активно учествував на сите вежби, на сите менторски, на сите работилници, на хакатонот. Значи, не дозволив да направам пауза и да речеме, сега оваа недела сум на одмор, нема да куцам, нема да слушам час, ќе го гледам покасно. Некој што сака допрво да се запише, не би му кажала дека е тешко, би му кажала дека е еден голем предизвик. Значи, секој што сака да се испроба, нели, своите граници и можности за тоа што може да го постигне и да го направи, дисциплина дали може да има таква, бидејќи програмирањето не е лесно. И ова не е работа која може секој да ја прави, така да би кажала дека е еден вид на предизвик. Не би одвоила никој, што засекогаш ќе памтам се луѓето со кои, нели, студирав. Запознав пријатели со кои сум во контакт и сега, со кои се дружим, инструкторите. Така да, од нешто што ќе памтам од академијата, тоа ќе биде тоа. Кажала, програмирањето, синтаксата се учи. Тоа е нешто што секој може да го научи. Она што јас го сметам за многу вредно е оној програмерски мајндсет што се развива додека си на академијата. Да научиш да размислуваш на тој начин, да имаш онаков problem solving mindset, што ќе ти помогне, нели, да се снајдеш во било кој код.